Во рамки на вечерните митинзи, кандидатите за градоначалник Иван Јорданов и листата на советници вечерва беа на средба со жителите од населбата Железничка. Промените овде ќе бидат најсилни затоа што 4 години жителите од оваа населба се излажени. Нема ниту канализација, нема ниту асфалтирање на улици, нема ниту одржување на спортските игралишта, на детските игралишта, ниту сето она што беше ветено во изминатите 4 години. Затоа промените ќе се случат, а после 17 октомври заеднички ќе се зафатиме да направиме нешто добро со кое што заеднички ќе се гордееме. Дојдовме вечерва да ви кажеме дека времето кое застана 2017 тука ќе продолжи. Ќе ги продолжиме делата кои ги започна и ги направи поранешниот градоначалник од ВМРО ДПМНЕ, бидејќи оваа власт не стави во секаква изолација и немавме никакви предодобивки од неа.